Добродојдовте во Општинско средно училиште Јовче Тесличков. Како што можете да видите, големиот број на ученици кои што денес дојдоа на отворениот ден, на кој што ќе имаат можност да се запознаат со образовните профили кои ги нуди училиштето, преку презентациите за образовните профили во училниците, каде што на тој начин ќе ги видат и просторните услови во кои се реализира наставата и секако дел од штандовите кои што се на нашите деловни партнери со кои ние како училиште имаме склучено меморандум за соработка и во кои што во текот на втора, трета и четврта година учениците реализираат практично образование. Следната учебна година од септември нудиме можност на учениците да се запишат во профилите техничар за е-трговија и дигитален маркетинг, во комбинирана паралелка економски техничар и бизнис администратор, која што е дуална и која нуди можност за стипендирање по 3500 денари месечно од страна на Министерството за образование и наука. И секако тука е тригодишниот профил, односно тригодишните профили, продавач, референт за продажни услуги, асистент деловен администратор, кој што им дава можност на учениците по завршување на третата година и стекнување со диплома од трет степен да го продолжат образованието и во четврт степен. Она по што сме уникатни, тоа е дека освен овој едукативен дел кој што го правиме во интерес на промоција на училиштето за следните деветоодделенци, односно следните средношколци, е делот, забавниот дел, во кој што имаме едукативни, на некој начин, игри, поради тоа што преку тие игри се запознаваат со економските поими, со кои што ние како граѓани, а секако и они без разлика што се деца, се сретнуваат во текот на секојдневието. Тоа е дополнителен мотив да ги повикаме сите следни средношколци изборот да го направат токму во економското училиште, затоа што ние како училиште нудиме образование за оние кои што во иднина се гледаат себеси како економисти, правници, администратори, дигитал маркетери и секако за административна и канцелариска работа, која што е доста барана и секако се стреми секој да работи баш така.